Добре дойдохте в Новасно. Днеска наш гостин, т.е. ние сме гости, кај мојот драг пријател и бивш сосед, Мариан Камиловски. Здраво, Марат. Поздрав, баш ми е драго што си у твоето старо мало. Да. И јас што сум у моето старо мало. Поради одредени околности, јас сум привремено преселен кај татко ми. Да. И добро што се најдовме после толку време, нали? Абсолютно, ти си сели од дека отиде за Канада пред 20 или повише 32 години. 32 години. Да. Чи, да, од дека израснав на истата улица, да, како и ти. Да, на оваа улица сме израснале, по овие дворови сме играле жбурки, сме се типале, сме војувале, ковбојци, индијанци. Апсо, Марк Стена. Блек Стена, Текс Милер, Загор. Сите имавме свој идентитет и дали некој од популярната култура и така. Апсолутно. Да, добро детство имавме, мора да се сложиме. Дека... Тоа беше до одличен дел од нашиот, да, живот. Да. И ова е на подсекјавање, да, на сокачињата кај што ние израснахме. Да, да. Од друга страна имаме на тотално настаната ситуација. Тоест, од политички гледна точка, економски, било какви, социјални, да, а, тотално непрепознатливи, но... А, тоа е, а, животот, се пантаре, се менува, се иде напред. Дали во позитив? Да. Да, баш тоа го разговаравме. И имам да јавам неколку прашања што мене ми се отворија баш кога за кој сакам да зборам, а ти си одличен познавач на политичките ситуација овдека, аналитичар, баниран во медиумите, затоа што ја кажуваш вистината, која не секогаш е... Им се допаја. Им се допаја. Дали не или другите. И во тој контекст многу ми е драго што се појавуваш на нашиот подкаст. Да, и мене ми е драго што постои Новасно и што ги гледате вие работите низ призма на граѓански права, затоа што вие као емиграција, као иселеници живеете у секако поразвиени демократи. Да. Факт е дека и таму се луѓа демократијата. Апсолутно. Меѓутоа, вие барем го имате искуството на нетоталитарно живење. Дефинитивно, значи, да. Значи, вие имате познавање на што се граѓански права, додека овдека, без обзира што сме ние као демократија 30 години виши кусур од како се отцепивме од Југославија, се уште сме у псевдодемократија, луѓето се уште не си ги знаат своите граѓански права. И тоа уствари непознавањето на граѓанското право дел, заедно со целата таа хегемонија која овдека е присутна од либералните глобални сили, представува и нивните карактеристики и делување, оневозможува една демократски раст на целото општество. И блокирано е до крај. Да, во тој контекст најбитно е само да ја фатиш власта и полугите на власта, да, и тогаш што и да си кажал пред, да, и што и да правиш после е очекувани и небитно. Да, и тоа е многу битен аспект од демократизацијата. А кога сме веќе кај... Јас само би те коригирал да не го нарекуваме тоа демократизација, пошто овде пусти една пропаганда, да, која вика, точно, сакавте демократија, еве вина. Не е ова демократија. Не. Врска нема ова со демократија. Ова е хегемонија. Ова е хегемонија, каде што две партии се менуваат на власт цело време, а третата политичка опција, вонпартиските движења и малите партии, нема теоретски шанси да припарат на власт. И маргинализирани, маргинализирани се, и медиумски, и политички, и финансиски, на сите можни начини се маргинализирани. Дури и самата, самиот чин на регистрирање на партии е екстремно комплициран. Зашто? Затоа што државата има обврска према Европската унија да ги финансира партиите. Па што помалце партии има, то поголем е колачот за големите партии, да, така да, они имаат интерес да не блокираат сите нас. Например, убаво би било да знаат гледачите дека у Германија за регистрација на партија ви треба 5 подписа. А Германија 70 милиони луѓе. У Македонија ви требаат 1000 подписа,
нотарски заверени не постари од 30 дена. Од 30 дена. Да. Значи тоа е една бюрократски mission impossible направено за да едноставно гаснат малите парите да не можат да... Но, не само тоа, напропо на тоа, тоа е едната димензија, втората е соменување на изборниот закон, мислам член 61 и 62 сега се нападна независниот сектор и да. Независните листи да. Што да. И, во секоја изборна единица, општинска единица, 1% од подписите треба да ги од гласачкото тело да ги соберат за да они се појават на листа. Да. Значи полека полека елиминирање на све што е така наречено сика grassroots. Да, независна мисла што независна е, мисла која сака да донесе нова свежина, да. Нова сила, нов начин на размислување и работа и сето тоа се коси уште од самиот почеток. Апсолутно. И да. Е, ова се причините поради кои не нарекуваат американците хибриден режим. Да. И европејците, ова се тие реформи кои ги бараат од нас. Значи, они може, овде, значи не е ключен проблем името или знамето или системските реформи се проблем. Е, граѓаните што ќе не гледаат гледачите, не знам дали знаат, у Америка, колку подписи се потребни за да се кандидирате за председател? Колку подписи треба да собере Доналд Трамп за да се кандидира за председател? Нула. Значи, ако стои партија зад него, бројот на подписи што треба да се собере е нула. Ова ни го кажаа наши селеници од државата Тенеси. Ако сака да иде као независен кандидат, тогаш бројот на подписи е у државата Тенеси, кај што ни ги прати нашиот соработник, законите се 270 подписи на 9 милиони луѓе. Значи, пазите се, значи, а овде у Македонија, која е јадни и неполни 2 милиона луѓе, вие треба да соберете 10.000 подписи. И тоа не за председателски кандидат. И тоа не партиски активисти да идат од куќа до куќа да собираат подписи, него треба граѓаните да отидат у некои си таму изборни комисии и таму да се подпишу. Што повторно е mission impossible. Например, имате изборна комисија у Капиште, смисечени, кај што пристапот е таков да човек постар од 75 години не може да ги искачи тие скали. Значи, таму треба, например, граѓани што се као, возраст на татко, например, да, нема да, теоретски шанси да иде таму да подпис. Чите само еден пример. Иначе, генерално, целиот систем е направен така да не можете да се кандидирате за председател. Да, и да има две политички партии, да, кои лесно се менаджира, да, и едните точно, и другиот. Едните и другите. Точно. И кога имате така невозможност за раст на некои нови, тоа, прогресивни стагнира идеи. Стагнира целото обштество. Не само што стагнира, него деградира и таа деградација гледаме. Гледаме и да живееме. Ја живееме и не само тоа, него било кој политички наратив кој е пред избори и после избори стварно нема никаква смисла од една страна. Затоа што не постои едини коректор на власта е народ. Да. И народ мора да има палета на избор. Овде има два избора, така наречените Курту и Мурту, народ што ги нарекуваат, кои што у суштина не се двајца, него се еден, кој бил во едноумието, нели, у комунизмот биле тоа една партија, па се поделиле на алфа мајмуни и бета мајмуни. Да. Значи, оние незадоволните мајмуни направиле опозиција, а задоволните мајмуни останале да владат. И така е до ден денеска, само си ги менјаат позициите. За жал, у тој контекст, за жал е многу голем проблем, овој и сега горлив, тоа е судството. Значи, судството кај нас, за жал, за разлика од Америка, каде што се бираат судиите на непосредни избори, они имаат три типа на избор на судии. За нас е најбитен оној најголемиот, значи повеќе од 50% од Соединетите Американски држави, значи они бираат, така имаат така наречени non-party elections.
non-party election, значи непартиски избори на суди, обвинители и шерифи, односно началници на полиција. Да. И значи ја не викам дека тој систем совршен, меѓутоа тој систем дава можност на граѓаните, ако одреден судија или обвинител корумпиран, да не го гласаат повеќе. На тој начин има една амортизација на процесот на корупција. Тоа може би е јас од моја страна. Ага. Ти имаш, пошто да. Си го гледал тоа таму. Да, да, да. Значи, живејќи долго време во Канада, едуциран таму и работев повеќе дел од мојот живот, а канагјаните има па друго размислување во однос на баш система. Баш ме интересира како у Канада. Видам, со партија која јас, со која јас настапив на ова, на избориве сегашни, мислам не освоивме ништо као мали партии, нели? Меѓутоа, ја пласиравме таа идеја дека вие од диаспората у суштина треба добри законски решенија да ни ги давате нас, да ни ги предлагате, да ние само да ги аплицираме овде, кои се долгорочни, кои долгорочно функционираат со години, да. со децении, со... А видиме мац како на англосаксонскиот систем е тотално различен во однос на континентално, значи на law of precedence, како што е англосаксонскиот и овде е континенталниот закон. И во тој контекст тоа се од начинот на размислување, донесување одлуки, разни принципи. Овдека е повише статично. Овде е статично максимално и во контекстот на бил, да, и одлуките се базираат на односно на закони, членови и така натаму. Таму повеќе одлуките е на размислувањето во тоа време, во контекстот на социјалните и законски уставни одредби, кои интерпретацијата на истите може да се промени. Така да имаме за една иста одлука во текот на долгото време, имаме една или друга едно или друго размислување што носи таа одлука да се смени во контекст на едно прашање. А така да нема, како прво мора да знаеме дека нема идеално тоа е прво, а второ јас мислам, живејќи таму, и да секое искуство од англосаксонциот овдека може би не е најдобро искуство. Али од друга страна, ти кажа, пример, да се... е многу лошо. Да, да, јас од друга страна, ова е многу лошо. Да, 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 но се е маца. Една работа што може да се размислува кога имате обвинител кој е биран од гласачите, тогаш постои опасност истиот тој обвинител политички да делува. Тоа се случи сега со Трамп. А во Нью Йорк, државата Нью Йорк, јавниот обвинител идеше со политичка кампања дека он, ако го изберат, ќе го тужи Трамп. И луѓето го избра и он му наметна тужба. Да. Е сега, таа тужба е оспорувана. Таа тужба добива политичка димензија и таа тужба е во функција на војната што ја се прави меѓу демократите и републиканците. Така да имаме, затоа Трамп вика имаме weaponization of, the justice system. Тоа е значи, точно Трамп користи судскиот систем како овдека исто. Е, па, нема разлика. Да ти кажа. Значи, како оружје за пресметка на главната, политичките... Главното оружје за пресметка со политичките неистомисленици овде и со криминалните неистомисленици. Да. Значи, е судскиот систем. Зашто викам криминалните неистомисленици? Затоа што токму судството и обвинителството се заштитници на едната криминална банда која е моментално на власт, а ја прогонува другата криминална банда која во претходниот период крадал. Тука имаме сериозен проблем. Тоа не е обвинителство. Тоа е weaponization of the legal system. Да. И тука идејата е како да се направи независно судство. Има многу лесен видете, има решение тука. Сигурен сум дека има решение. Тука автохтоно решение имаме.
А професорот Милдрак Лабович, ага, во тој контекст има една научна студија 2016 година. Тоа не е лошо да организирате една панел дискусија на оваа тема. Апсолутно, што... и јас се надевам дека он ќе биде еден гостин. А професорот Лабович има една одлично решение во однос на сите болни точки на судството, јавното обвинителство, државната одредени државните апаратус, избор на уставни суди кои има 2016 добиено награда на конкурсот за системска борба против системската корупција и така му се вика книгата. Бан Ки Мун му име изречено оваа награда, затоа што е едно одлично, сеопфатно, системско решение кое што е правено токму за наши потреби. Кај што е мал број на луѓе се знаат сите еден со друг, исповрзани, испреплетени се односите, дали јавно обвинителство, милиција, судство, политика и бизнис, и интересите се привлакат. И тоа решение е многу интересно и може да се имплементира. Јас се надевам дека професорот Лабович во биде наш гостин да образложи, а он од оправдани причини не можеше затоа што има пишува нова книга со нови детали кои во ново настанатата ситуација и се надевам дека како со него ќе имаме една дискусија yes. Што ќе се афирмативно изложат неговите ставови да се пропагираат позитивни решенија кај што сите можеме да имаме бенефиции од неговите решенија. За жал, традицијата судството и обвинителството да бидат вепонизирани. А да. Овде каде бидат употребувани како политичко оружје. Се јон класичен пример. Не, зборам, ова е од 45-та навака. Да, да. Па и предходни во Кралството Југославија исто било терор. Значи, ние фактички од тој државен тероризам немам исклучен, фактички. Дефинитивно. Значи, ако ги земеме луѓе кои се уште лежат за тероризм, за една обична кафанска тепачка која се случи во парламент и која првосновно немаше жртви таму. Имаше мудрици, имаше дупнати глави, а жртви немаше. За разлика од ситуацијата во Американскиот конгрес, имаше 5 жртви, мислам, со пукање, со чуда, со свашта. Значи, такви тепачки сме гледале по парламентите, мислам, по цел свет, не само... У Македонија до сега луѓето имаат тоа е трето влегување у парламент на маса. Значи 2001 влегова направија хаос, исто предходно исто влегова. Така да го користите правниот систем со драконски казни да ги обвините некои луѓе за тероризам е абсурдно. Мислам, тоа повеќе зборува за судскиот систем и не случајно ни го плеснаа сите, и американците, и европејците. Ја им викам, дури да се свртите и кон БРИКС, и дидете према Русија или према Кина, пак ќе ви барат реформа на судскиот систем, затоа што никој не сака на бандитска територија да инвестира или да прима таа бандитска територија во своје друштво. Апсолутно. И тука е таа една политичка матрица на размислување, која е апсолутно погрешна. Нашите реформи не треба да се прават зашто они барат од нас. Точно, треба нас да ни биде добро со тие реформи. Ние треба да бараме затоа што нас да ни биде подобро, а не ми интересира кој што како размислува за мене за друг. Дали е тоа БРИКС, дали е ЕУ, НАТО или било што. Јас 1000 пати сум кажал, ако ние имаме среден политички систем, не ни треба никој. Прво, не ни треба никој, второ, сите ќе доаѓаат со понуди, а не со барања од нас. Апсолутно. Значи, тогаш Европската Унија ќе рече, еј, ова е територија која оваа држава припаѓа во Европското семејство, дајте да ја внесам. Да. Као што Словенија, например, ја внесава без проблем. Меѓутоа, овде кај ти вика, чека, ова е проблематично место, кое сака да влезе, ама вакво какво што е, не може да влезе. Не се вклопува.
И, значи, ние сите... и тука е менталната матрица тотално изместена. До даска. И да. Вашиот, заради тоа што не сте вие дел од нашето семејство, да ги прифатите нашите норми на демократија, да. Вредностни, да. Имате безалтернативен пат, е тогаш откажете се од вашите национални точно, стратешки точно. Цели, е, тогаш, за да бидете дел од нас. Тогаш може. Да, тогаш може да те оцени. Абсолютно. Тоа е проблем. И во таа ситуација се они самите си се местат, зашто си се местат? Затоа што се искорумпирани. Иркумен неспособни и корумпирани и неискрени во нивните намери абсолютно. И политичка пропагација. Единствената намера да се дојде на власт и да се цеди маста од плепсот. Тоа абсолютно, е... да. Колачот се... е 4 милиарди, толку е буџетот. Да, на... тоа се огромни пари кои да, треба некој да ги стави во свој џеп. Значи, сега се отвори еден куп корупцијски скандали со агенцијата за филм, со агенцијата за иновации. Тоа се све наши пари кои идат кај некои безвезни луѓе, кај некои се снимаат некои глупи филмови кои, кои не коштаат не 20-30 000 евра, а се платени по милион евра, по не знам колку там. Абсолютно, да. Значи, тоа е една парална на пари. Меѓутоа, треба исто гледачи да сватат, значи, постојат два типа на перење пари. Перење на бели пари и перење на црни пари. Црни пари се они од дрога, од чуда, кои треба да се легализираат. И тоа кај нас пушти феноменот перење на бели пари. Што значи тоа? Тоа значи пари кои се легално собрани од данок, од кои се креира буџет, треба да се преточат у приватни джебови. Значи некој треба да се омрси од нив. Е, тоа е тоа што го имаме ние и тоа е, например, конкретно агенцијата за филм. Е привилегија на некои дерлиња, керки, синови, браќа, сестри, на некои си приватизација. Да. На дру... и они живеат од тоа, живеат богато. Тоа се мои пари, твои пари, на петко, на трего, на... Најлесно како може да се наедноставно, а не толку да со толкава анализа, треба се видат колкави се јавните набавки. Тоа се милиарди и пол, да. И капиталните инвестиции кои се отприлика 750 милиона. Тоа се отприлика, значи, да, 2 милиарди и 250 милиона. Тебе ти е многу лесно да, со бројки, јас сум сепак уметник, али, знаеш. Чисто однака, али, значи, лесно се прошењето од буџетот, да. Отприлика, преко јавните набавки и капиталните инвестиции, околу 2 милиарди и 250. Што ти кажа? 20% е коруптивни се, значи идат, нати го, дајме го, ние ќе за... И тоа ќе излезете бројка од 500 и нешто милиони евра, годишно. Кои се... дел од корупцијата годишно. Кои се трошат сегдека и затоа имаме ние казина. Да, да, да. За црните пари што ги кажа другава да се легализираат. Да се легализираат и станови и ги градби станови во Скопје кои што се празни. Тоа е значи на значи од економска гледна точка ако гледате на државата како да оцените дали има црни пари, сиви пари, што ја знам, тие два показатели се доста битни. Да, да, да. Како еден показател за и корупцијата и за црните пари, епа видиш, имаме огромен проблем кој за жал ни сигнализираат од надвор дека го имаме. Ама нас, мислам дека народов... Мислам дека има луѓе кои го знаат тоа, меѓутоа... Процентуално сме малце, да. Што го разбираме. Да. Луѓе во главном не ги разбираат. Со супресијата на демократските средства, неможността да излезеш на телевизија, да формираш партија, да делуваш финансиски, да имаш подкрепа и така... Портал да направиш, да. Ти ги отежнуват на сите можни начини, затоа што ќе ги збориш овие. Да. Тебе за кога ти треба. Да. И утре ќе ти залепат етикета некоја, не знам, дека си антидржавен елемент. Значи, ништо не е променето од 48-ма, кога ги прогласувале преко ноќ за информбировци, за големо Срби, за големо Бугараши, за непријатели, класни непријатели, тоа било посебна категорија. Вчера правихме... непријател. Еве, пример е твојот телефон. Да, да. Три пати ми се прекинуваше да. Врската со тебе и кога зборевме, се прекинува сигналот. А ти си под истрага да, од наводното обвинителство, не збориш она што треба да се збори, имаш слободумна мисла. Јас сум под истрага затоа што сум го навредил Свети Џобир Дарала и тоа на некого му паднало многу тешко на срцето и пред 3 години мене ми дојде полиција дома, ми ги заплени сите компјутери. И еве до ден денес ке истражуваат, нити ми ги враќаат,
А тоа ми се основни средства за работа, се знаеш дека тоа е кршење на граѓански права. Да, по екселанс, разбираш. И тоа е тоа. А сега кога сакам да направам еден разговор преку телефон, тоа е скоро и да не можеме да се договориме за тоа што или сигналот е слаб, не се слуша, се прекинува или па цело телефонски разговор. Мене ми е укината опцијата на Facebook да можам да се обратам уживо со телефон. Е тоа е тоа, таа нето кој ќе и зад тоа стои пак овој што го спомнав, Свети Џабир и таа екипата со него, вистина умерли, не знам факт, што, чекери, факт чекери, кои што си го пикаат носот и кај што треба и кај што не треба, углавном кај што не треба, а таму кај што треба, молчат и чутат. Значи, тоа е дел од хибридната војна, да, тоа е дел што се води пред нас, война, да. Против нас, да. А се прикажува у име на граѓански права, прав, да. И заштитници, заштитници од хибридна војна. А всушност, они се заштитници на бандата која е на власт. Абсолютно. Ништо повеќе и ништо помалку. Оне возможуваат да бидат експонирани, оне возможуваат да бидат разобличени. А кога сме во за разобличувањето, твое мислење за сегашната ситуација во однос на наративот кој имавме пред изборите, кој беше патриотски. Патриотски. Да. Македонија горда, Македонија повторно во твои раце, за наша Македонија, за Крушевска, Асмонска Македонија од другата страна, и Левица која апсолутно си имаше свој став, и гледаме дека они не го менуваат ставот. Да. Меѓутоа, овие другиве влегоа во коалиција и постизборно имаме прокламација на европска агенда. Да. Безалтернативност, европскиот пат е единствен. Тоа безалтернативност многу ми се допаѓа. Да. Тоа е како уштедно како как прифаќање на преспанскиот договор. Како ние можеме да бидеме горди со бугарскиот и преспанскиот договор и таа европска безалтернативност која преку принципите на преговарање ни се вметна и двата договора како услов за влез во Европски. Нашиот нов министер за надворешни работи е прв другар со вашиот Джастин Трудо, најголемиот левичар од таа страна на Атлантскиот океан, Джастин Трудо. Мислам, најголемиот глобалист и човек кој веројатно Канада не може. И ова не е, ова не е некоја теорија на заговор. Не, но Канада, ги гледаме. Ова е по долго живење, преку 20 годишно живење. Канада е во овој глобалистички свет е како едно либерално заморче кај што сите наекспонирани либерални доктрини се имплементираат за подоцна да се шират, по цел свет, а Канада е земена и Австралија како еден пример дека да, таму се имплементира, еве му треба и вие да го имплементирате од дека. Тоа е целата доктрина. Да, тоа е наметнување на авторитет. Јас моите керки се од дека, што ги донесов и што ќе израснат од дека, се уште е подобро. Се уште Македонија во тој контекст, од морално етички, е, од морално етички карактер е земја кај што може децата да имаат еден нормален развој. Тоа се слагам со тебе. Тоа е се уште подобро, барем доека растат, после тоа ќе влезат у деловните релации. И тоа веќе ќе биде комплицирано. Министерот за надворешни работи е пријател со Джастин Трудо. Да. И сега може да кажеме, еве колку нашата десница е десница. Значи нашата десница врска нема со десница. Тоа е уште едно левичарско партијиче, кое за жал, ја увек сум викал дека ВМРО, која традиционално била близка со републиканците секогаш, као контра на грците, кои традиционално биле близки со демократите, да. Дека треба да се врати на тие корени и дека своите левичарски импланти треба на клоци да ги сврли. Јас се уште верувам у таа партија, у смисол идејата за ВМРО и за македонската револуција. Да, они ја крадат таа идеја, да. Баш заради да овие поливи, знајки да. Какав ефект има кај македонците. Да. Значи, и они се само ДПМН, ако да. Мене ја прави. Значи, они ако у суштина имаат В од ВМРО, они не сме да припарат у демократи и у левичарски партии. Значи, пази,
Еве сега да кажем, ја многу стојав зад Груевски и го бранев и проектот Скопје 2014. Меѓу тоа, кога дознав дека они инвестирале 1 000 000 евра у кампањата на Хилари Клинтон, не, стварно? Да, коса ми се испрени на гласа. Не знам колку е точна оваа приказка, али стоеше тоа дека ВМРО имаат искеширана таму, затоа што чекуваат. Може да се проверува податок, они се транспарентни во однос на. Да, ако они реално имаат дадена на Хилари Клинтон, е, ти имаш пристап, можеш да провериш тоа се. Треба да се проверува информација, да. Доста интересна. Онда е не само што интересна, него е фрла сомнешна целата агенда. Испаѓа дека тие 4 букви се користат само за политичка манипулација, у суштина политичко дека... заведување на македонскиот да, народ, затоа што македонскиот народ е интимно врзан со ВМРО. Да. Сите сме ние ВМРО на овој начин, така да ова е, ако е точна оваа информација, а од многу извори ми кажуваат дека е така, онда имаме сериозен проблем у таа партија и ако она не смогне сила да се прочисти од левичарските импланти, онда мора да се тргне акронимот ВМРО, кој го носи, тоа не може да биде ВМРО. Не може самите они да се прогласуваат за ВМРО, кога у нив има луѓе кои се деца на тие кои ги прогонувале ВМРО-вците. Значи имаш ти... Проблемот со двете големи партии, со СДС и со ВМРО, што се они пандурски партии, односно партии формирани од полицијските структури. Да. И ние фактички немаме реална демократија. Ние имаме пандурска демократија, да, што и тоа го гледаат овие странци, се го гледаат и викаат, тоа врска нема, не. Не сме да... Да, не врска нема, него они тоа го користат да. За нивни исполнување, да, за нивни цели, да, абсолютно, во однос на надворешната политика, да. Која оваа држава води. А што се случи овдека? Па е... Се едно. Се едно, јас ке кажам... Они вака функционираат. Дека не ги решиме проблемите у надворешната политика, ке ги држиме овие, пошто се сервилни. Да. А евентуално, ако се реши се стабилизира регионот. Да, се Бостон тука се продава во Лимнасо во Галиција. Да, свеж Бостон може да се земе од поблизните села, одека носат и потежени чудеса. Да, така да, поприлично добро живееме. И што ми беше моветот? Сервилноста на... Да, и ако евентуално еден ден улов решат да створат овде правна држава, онда они самите ги расчистат. Ама нема, на Западот не им одговара правна држава. Сега за сега не има. Знаеки дека ние би сакле да се го врати името, тоа е контра... Не само името, види, оваа држава може брзо да пркне, ние имаме интелигентни способни луѓе кои масовно бегаат на... Да. Завазими го само на случајот со... овој Микросом. Аха. Кој имаше голем прогрес на поле на роботиката и беше уништено од локални удбашки структури во кооперација со некои од демократските структури у САД, демека овој, ако развивал технологија, ќе продавал бомби или дронови на терористи и по таа некоја идиотска логика го уништија тој прогрес. Уште озгори се фалева дека нашле intellectual hotspot у Македонија, ама во соработка со тамошните власти го згаснале. Дека тоа добро, разбираш, они фактички од нас е ова очико од Бостон да продаваме. Да. Тоа максимум што ни дозволат. Кај ја гледаш развојот на политичката и економска ситуација наша со новата власт? Што мислиш, власт, што ќе се... Кои се твоите очекувања и... Што мислиш, што ќе се оствари? Види, сега нивниот потез овој за условно кажано енергетска независност е, ако се реализира, би бил добар. Значи, една битна работа е да си енергетски независен. Тоа е еден од начините. Да, меѓутоа тоа и пак е дебати, може да се дебатира, затоа што ако постигнеш енергетска независност со приватни компании кои ќе продаваат на локалниот, да, регионален, да, пазар, да, ти не си постигнал ништо, да, за тоа, да, што да, цената ја увезуваш. Како и да е, да. Како и да е, да ги оставиме у економскиот правец, да, нека се развиваат. Мене многу поише ме брина ова надворешна политика
и ова ретерирање во однос на нели чврстите ставови дека ќе бидеме горди, достоинствени и слични бла бла. Значи да тргнеме од односите со Бугарија. Односите со Грција. Односите со Албанија. Значи уместо да створат влада без албанци, имала можност. Имаат со Максо и со Левица можеа да го направат тоа. Они тоа не го направија, па у име на некое си идиотско братство единство, кое го влечат од бивша Југославија, нели? Политичка коректност, сега го викаат или не знам како. Значи тоа можеа да го направат, за да им стават јасно за знање како стоят работите. Пошто тоа беше одлична можност. Промената на името е забивање на ношу грб на македонците од страна на албанците. Да. Значи да не се, да не измајмунишеше Али Ахмети оно што го измајмунира, да не го урна Груевски, а тоа немаше да се случи, барем не на ваков начин. Е, сега што ме брине мене? Значи, ме брине таа реторика која прво од чисто знаеш дека ти ја долго време работа в политички маркетинг за ВМРО од 99-та до 2012-та. И знам како идат тие работи. Значи мора да се, знаеш, ние Маккен и Риксон имала добар слоган, вика да чуд, well told, вистината кажена добра. Значи немаш ти само да ги лупаш тварите, мора ти да ги кажеш една финал бланда, да држи вода, ем да не може да ти реплицираат нешто многу-многу. И они тоа го почнаат трапава да го прават како што го прават. И е, сега почнуат притисоци и чим почнат притисоците, овие ретерираат. Така да се гледа тоа. Втора битна работа е како они ги користат меѓународните алатки. Значи го имаш Мицковски кој вика меѓународните договори се двонасочна улица. И па е да почнемо од еден друг меѓународен договор, да. Конкретно зборам за Блецкиот договор, помеѓу Тито и Ѓорги Димитров, нали, тоа е 47 година. А се уште е важечки договор? Се уште е важечки договор. И ние сме суксесор, да, на... ние сме суксесор на Југославија и сме автоматски суксесор на тој договор, кој што е следниот. Ја еднаш у вашиот подкаст со вашата колешка Мозарел го образлушив ова, но не е на лошо уште еднаш. Ако гледам одредени луѓи од диаспора, не го знаат ова. Треба добро да го проучат Блицкиот договор, кој гласи вака. На Македонија следуваат репарации од Втората светска војна поради окупацијата на Бугарија на оваа територија. 25 милиони долари. Долари. Ти во сега го израчуна. Ние го израчунавме тоа турлика 338-340 милиони долари во сегашни... Е, тоа е тоа. Значи финанс. Околу 300 милиони евра би требало они нас да ни платат. Да. Меѓу тоа, во тоа време Тито и Ѓорги Димитров се испазариле на следниот начин. Македонија да се воздржи од барањето од штета, а за возврат македонците да добијат автономија, културна автономија во Бугарија. И тоа и затоа идат наши професори ги учат децата. И тоа, тоа е све договорено и направено и функционирало година 2-3 додека не се случил конфликтот меѓу Тито и Сталин, и по наредба на Сталин го рушат Ѓорги Димитров, го донесуваат Тодор Живков и ја уништуваат автономијата. Тодор Живков има интервју со него, може да се најде на YouTube, што он јавно се фали како ја уништува автономијата на македонците. Значи, у меѓународното право еднаш постои категорија стекнато право. Значи, едно стекнато право не може да се изгуби, може само да се суспендира. Значи, признавањето на македонците у Бугарија од страна на бугарската држава е суспендирано. Значи, они за разлика од нас немаат толков проблем, они може само да го возобноват тоа признавање. Ние сме тие кои многу повише треба да дадеме, треба ние допрва да ги признаеме дека постојат и да ги ставиме у Уставот на Македонија. Е, сега се наметна прашањето, кога веќе имаат ВМРО, владата на Мицковски, еден таков меѓународен инструмент, да може да се испазарат тоа да го направат, значи они имаат две опции, или да се повлечат и да ги бараат парите, значи 300 милиони долари, многу фина инвестиција, фино би ни дошла, нали? Да ги исплати Бугарија. Бугарија која тврди дека е администраторов дека, веројатно ќе ја префрли топката на Германија. И таму ќе настане сериозен конфликт
меѓу нив политички. Почне си да си да си играат пинг-понг со целата работа. Ете, вистина. Значи овој правец би донел на Македонија многу маневарски простор. И тука ние ќе бидеме опозиција да кажеме окей. Возобновите автономијата, ние ќе ги внесеме бугарите у устав, а парите не мора да ги плаќат. И на автоматски ти добиваш затоа што македонското малцинство веќе има културна автономија, тоа веќе е голем политички поен кој жалосно е да не го искористиме, кој го имаме. И тоа е многу, многу битна работа, тоа е таа офанзивна политика, која има логика, која држи вода. А онакво детско опонирање, сега ја овде ќе користам северна, овде не користам северна, мислам... Тоа е недораснато за политичар кој е премиер, да. Не претендан, премиер и ниту пак председател. Апсолутно, ја гледам и она, например... И тука, извини вака, тука се гледа у ствари како подло е таа игра, па. Затоа што се играат на незнаењето на народот. Да, да, апсолутно. Дека кога ти си премиер или председател, се што ќе кажеш, дали во вербална комуникација или па... Има меѓународна тежина. Ти си институцијата. Да, ти ја представуваш институцијата. Ти си представуваш председател на Северна Македонија, премиер на Северна Македонија. И како, што и да кажеш, ти го кажуваш во име на функцијата. И во тој момент важат сите одбреди на преспанскиот договор, кој во точка 1.8 кажува дека во комуникација ќе се користи името Северна Македонија. Се друго што кажуваат сеги премиерот и председателката е само мачка иначе. Да. Значи, јас лично би му препорачал на Мицковски да иде у Словенија и да иницира Блед 2. Втор Бледски договор, кај што може да побаре медијација од Словенија, пошто таму си има децена тој договор. Како би била возобновена културната автономија на македонците. Они ќе одбијат и што е следно? Ако одбијат, ние имаме политичка алатка, дека... Можеме да ги бараме парите. Точно. Да. Значи, ние имаме политичка алатка. Меѓутоа, тоа ќе биде спротивно нивните заложби за ЕУ без алтернативност. Па, видиш, тука е заблудата. Тој... Ја го викам шекеринска комплекс, без алтернатива, нема алтернатива. Да. Овој универзум е составен од бесконечен број на алтернативи кои ние ги бираме. Алтернатива постои секојаш и во секој време. Дури и оној кој рипа од 30 ката и сака да се самоубија, има случај која дувно е ветер и го залепува на балкон, значи, да. И не успева у својот чин да се... Значи, алтернатива секојаш постои. А што ќе реализираме ние од опциите што ни се нудат, а имаме опции, зависи од тој кој што сме го избрале да не води. И еве гледаме дека и овој што го бираме да не води, почне да шкрипи, почне да реперира. И тоа во самиот почеток. Самиот почеток. Значи, ако што 4 години. Да. Значи, што... Моје мислење е дека они ќе тегнат вака 4 години пред самите избори ќе ги внесат бугарите уставот и тоа е моја прогноза за. Друго треба да се треба поред тоа што кажуваш дека треба да се барат бесконечно број алтернативи за се и се што. Но тоа е треба да биде мислењето. Да, а и треба да биде антиципирам. Има уште една треба да биде нашиот наратив, ја ве го кажал дека ако не бараш алтернативи, ти си лош лидер. Ако не бараш... Ти не си лидер. Да, ако не бараш ако не даваш решенија и да ги даваш како можни политички, економски, социјални, било какви, едукацијски, здравствени, ти си лош лидер. Ти кажуваш лошо лидерство. Значи, лошото лидерство е да немаш алтернатива. Бебе, јас од оваа позиција нудам. Јас лично имам доволно знаење да му го решам проблемот со Бугарија, да му го решам проблемот со Грција и да му го решам проблемот со Албанија.
Како ќе го решиш со грци? Има начини, некем да ги образлагам овдека. Значи, се тоа може да се среди во суштина на тој начин да и ние бидеме задоволни, они бидеме. Преку меѓународна кризна група ќе го решиме, ти кажам како. Джозеф. Да, Едвард Джозеф, он ги направи сите проблеми и он треба да ги згасне овие проблеми, ти го објасних тоа. Да, да, да. У суштина проблемот у едно зборче кое се вика ексклузивитет. Не може да има некој ексклузивитет на Балканов од проста причина што до почеток на 20 веков дека владеле империи. Империите не се национални држави, па ни една нација не може да има ексклузивитет ни врз античката историја, ни врз средовековната историја, ни врз отоманската историја, ни врз сите тие римската историја. Значи, ако почнат сите да бараат ексклузивитет, Рим да побара ексклузивитет за, не знам, имаме аквадукт, нели, или Турција да бара ексклузивитет, тоа ќе иде до Виена, до Бечки. Значи, се работи за една, ако не е намерно, онда е дилетантска грешка, која предизвика лавина, односно батерфлај ефект, негативна конотација, и ги охрабри националистичките реторики и кај бугарите, и кај сербите, и кај грците, а не исклучено утре и кај сербите да бидат, а и они да бараат ексклузивитет, зашо, например, нивни националисти ден денеска викаат, Сардушан е крунисан, Скопје, Скопје е наше, разбираш. Значи, да, да, да. Тоа е тој проблем кој они фактички го створија. И сега се наметна прашање од дали меѓународна кризна група е за превенција на кризи или за генерирање на кризи? Ја би кажал... Ово второ, второ. Значи, ја не верам дека Едвард Джозеф е глуп човек. А, далеко од тоа. Очигледно многу добро ја познава теоријата на хаос и на батерфлај ефектот, и со едно зборче он го предизвика тоа цунами, у кое се препокаме, е веќе 25 години. Маријан, благодарам за овој убав разговор. Фала ти на тебе. Значи, ова се тие идеи кои, како ти кажем, и ја и ти доаѓаме од цивилизирани средини, кај што ги разбираме овие работи. За жал, у Македонија, луѓето као мен и да, има бариера. И тоа не, тоа не е пречка за да борва. Да, не, абсолютно. Мислам, совестта не ми дозволува да престанеме. Да. Иначе, абсолютно така. Фала и на вашето дојавте одека. Во наше катче. Да, во нашето старо добро мало. Да. И се надевам дека во иднина ќе бидеш наш драг гостин абсолютно на нашите подкасти. Треба алтернативното размислување, вистинското размислување да се афирмира. Да се афирмира. Особено таа можност за... И многу е битно да се едуцират луѓе. Значи, пусти една тенденција на заглупување. Целата она... На она царовска министерката што беше тоа сечење на предмети, на историја и на една на друга, све тоа функција на заглупување. Да, ниф им треба проста маса. Да, која а македонците не смеат тоа да си го допуштат, затоа што тоа е пред Бога греф, мислам. Точно. Не можеш да си македонец и да бидеш глуп. Точно. Да пиши се, не знам. Благодарам, Маријан. Фала ти на тебе. Благодарам што не следевте. До следното јавување. Ви пожелувам се најдобро.